15 невработени лица од Делчево помагаа на болни и изнемоштени како дел од проектот „Подобри услуги за подобри луѓе“ во рамките на програмата „Општинско корисна работа“. Корисници на нивните услуги беа 419 лица од различна возраст и припадност. Во рамки на проектот беа спроведени четири различни активности со 15 ангажирани лица на скратено работно време од 20 часови неделно во период од 6 месеци, при што за работниот ангажман лицата добиваа надоместо од 6200 денари месечно. Се надевам дека овие 15 лица се здобија со одредени знаења, квалификации, со што би могли да се вклучат полесно во пазарот на трудот и да се интегрираат целосно како вработени лица во иднина. Тоа е и основната цел на оваа програма, која што овозможува на овие лица да се вклучат на пазарот на трудот, а имаат досега потешкотии за истото да го направат. За волонтерите ова е одлична можност за стекнување искуство, а некои од нив и по завршувањето на проектот беа ангажирани од страна на установите каде што волонтираа. Кој беше за нас едно добро искуство кој ни придонесе како на нас, така и на установата, да придонесеме со сета наша успешност и креативност. Учеството во општинско корисната програма за мене лично значеше многу, бидејќи останав да работам како психолог во детската градинка „Весели цветови“. Општина Делчево веќе 6 години е активно вклучена во оваа програма која се реализира во соработка со Центарот за вработување, Центарот за социјални работи Делчево и УНДП. Опфатот оваа година ќе биде уште, и интересот уште поголем, опфатот на лица кои ќе бидат обслужени исто така поголем, а се тоа е резултат на добрите услуги кои ги даваат лицата кои се вклучени во проектот и задоволството на крајните корисници на услугите. Вкупниот буџет на проектот за 2017 изнесуваше 661 100 денари, и тоа 558 000 денари средства обезбедени од УНДП за плати за ангажираните лица и 103 100 денари средства од буџетот на општина Делчево за персонален данок и осигурување од случај на несреќа при работа и професионално заболување.